Радио Милева. Емисија за здравје и општа култура. Здраво и добре дојдовте во четвртата епизода на Радио Милева, втора сезона. Овој пат, прв пат во 2025 година. Минатата епизода беше последната за 2024, кога годината ја испративме заедно со мажот на годината. Овој пат за вас ние трите Милеви, јас Румена, Јана Јакимовска и Ирена Цветковиќ, традиционално спремивме една нетрадиционална тема. Овој пат на тема развод ќе разговараме денеска и таа тема кој ако не Ирена Цветковиќ ќе ни ја презентира. Авторитетот. Како мене ме одбравте со вас се чудам. Добро, во минатата сезона имавме една епизода која што ја посветивме на свадба и мислам дека уште тогаш се договоривме дека во следната сезона ќе разговараме за развод како еден логичен следна настанисте. Но исто така имавме и доста коментари кои што ни предлагаа да ја отвориме оваа тема. За разводот е нешто кое што често се појавува, односно барем минимум еднаш годишно се појавува како тема во нашите медиуми, каде што различни експерти споделуваат мислење. Зошто кажувам еднаш годишно? Затоа што во текот на годината, не знам точно во кој месец, некаква статистика државата вади и гледаме дека бројката на ставката на развод расте низ годините и во тие денови ги имаме еден куп на експерти, што академски, што нели од институциите, кои што ламентираат, кукаат, корнат коси за тоа што можеме да направиме како општество, како држава за овој тренд да го спречиме. Ние Милевите денеска сме тука да понудиме една малку поинаква позиција. Позиција која што ќе го разгледува разводот со едно љубопитство, еден отворен ум, али во секој случај не е позиција која што е врамена во морализирање и во паника. Извадив три клучни тези кои што циркулираат во јавноста, се поврзани со разводот и ќе ги коментираме заедно. Но во принцип, генерално кога и да зборуваме за развод, без разлика дали сме на медиум, дали сме на куќина слава или така натаму, обично пристапуваме или постарите пристапуваат така што велат, а тоа е сега современ тренд, тоа е модерното општество и тоа што направи нам све од западот, се од западот и се од новото време. Да. Ајде еден многу краток историски пресек. За разводот е дозволен и како пракса се постои во антиката, дозволен на пример во Месопотамија, дозволен во Египет, во Рим, во Римската империја дури е дозволено да разводот биде побаран и од жена. Со развојот на христијанството и на јудео-христијанската култура, разводот станува или ограничен или забранет, зависи во кој контексти или во кој земји. Исламските општества, за разлика од христијанските, дозволуваат развод и тоа во рамки на шеријатскиот закон. Во однос на бројки, да сега не оптеретувам, но од прилика крај на 19-20 век е времето кога повторно разводот почнува да се дозволува, да станува легален и во различни форми. Некогаш е многу ограничен, па дури некаде во 20 век тој најмногу се либерализира. Југославија е окей, да речем, во рамки на Европа. Таа го дозволува разводот од 1946. Например, Ирска е во 95-та, ако одиме кон САД, например, да речеме прва некоја либерализација, бидејќи тие имаат различни. Ама да речеме, прва која потегнува по-либерална форма на развод е Калифорнија 1970, така што пред САД сме доста. Чиле е 2004-та, тоа е доста. Интересно. Да. Во секој случај, да, јудео-христијанските култури најмногу го, особено католицизмот, најмногу го проблематизира разводот, а надвор од монотеистичките системи во домородните култури постојат различни пракси необременети од религија како се прекинува брак или заедница. Ама, окей, ајде да почнеме со тезите кои што ги извадив анализирајќи ги дискусиите.
Прва теза која што денеска ќе ја зборуваме е тезата дека сопружниците или родителите кои се разведуваат се себични. И во принцип она што го кажуваат е дека се помалку партнери се спремни да понесат жртва за да го зачуваат семејната хармонија или брачното гнездо. Мислам, ова се цитати. Па се прашањето е нели мислам кога кажуваме ваква нешто, особено кога сте експерт, тогаш треба да се прашате која е таа жртва, зашто има потреба некој да се жртвува. И зашто ако има хармонија воопшто таа би Да. сакал некој да се разведе, значи Апсолутно. имало дисхармонија. И што добива семејството? Што добива моето семејство ако јас се жртвувам и седам во брак во кој што не сме срекни ниту јас ниту мојот партнер? Не знам, јас прво би почнала од нешто друго, а тоа е да зборуваме малку за себичните аспекти на институцијата брак. Аха. Оти тоа е исто многу интересно. Бракот е многу често прилично економска направија, што би рекле, Да, економска односно, се склучува за да нема одлив на акумулирани богатства. За да тоа остане контролирано. Впрочем, и моногамијата и таа контрола врз женското тело, таа да го роди твојот наследник, значи да биде невина, да нема ризик дека твоето богатство ќе се одлее на некое друго дете. Така што суштината на бракот не е воопшто несебична, кога ќе ја видиме од таа гледна Да. точка. Така што апсолутно не можам да сватам зошто би се свртал фокусот кон себичноста на разводот, ако не се зема во обзир оваа компонента. Хипокризија е во прашање, јас мислам при ваквите тези. Затоа што тоа што ваква теза прави ве посрамотува, ве прави да се чувствувате несреќен ако всушност сте тоест да сакате да мислите дека несреќата е нешто што треба да го чувствувате и таа несреќа дека треба да им ја нанесувате на вашите деца како некој вид на традиција и дека тоа несреќата е всушност среќа, тоа е залажување. И е всушност понатаму само продолжува тој вид на контрола преку тоа што бракот е институција која што на многу начини му помага на капиталистичкото општество, исто така и помага на државата, многу полесно бидувате контролиран политички, општествено, социјално и финансиски, доколку сте во таква заедница. Така што јас мислам дека ова е само еден начин да се каже, да се уцени некој дека всушност вие сте себичниот и правите нешто против таа заедница и секогаш децата се земаат како жртви. Да, јас затоа почнав со сопружници, а после со деца затоа што окей, да, во принцип мислам дека тезата исто така почива на една погрешна предпоставка, на една лажна предпоставка, а тоа дека нели денешните луѓе се себични и заради тоа разводите се почести. Разводот, иако зборевме во која година е дозволен, иако тука во Југославија, Македонија како дел од Југославија бил дозволен во 46-та, не ви треба вас секогаш закон да ви дозволи забрани нешто. Срамот бил огромен. Да. Срамот бил огромен да се разведеш и тој се случило само во екстремни случаи. Тоа не ги правило семејствата или браковите добри, оние кои што останале заедно. Кога се децата, кога имаме брак со деца, тогаш оваа теза добива уште еден леер, да речем, уште едно ниво, а тоа е дека себичноста е да не сакаш да се жртвуваш себе си за на твоето дете или деца бидат срекни. Се прашањето е дали се децата срекни во несреќен брак. Односно, мојата теза е секогаш дека срекните родители и срекните деца се заемно поврзани работите. Не може да се исклучат. Апсолутно. Сите сме растеле во некакви семејства кои што во дадени моменти имале хармонични и нехармонични моменти. Сме имале пријатели чии што родители имале вакви и такви бракови. Сега ние сме возрастни луѓе, имаме пријатели кои што нели се или не се во некакви си такви врски и ситуации. Многу е јасно дека несреќата е нешто што се споделува еднакво како и среќата. Меѓутоа исто е интересно тоа зошто се демонизира излегувањето од брак. Јас би рекла дека има и уште една таква патриархално-капиталистичка компонента, а тоа е кој е главниот носител на имот. Така? Кој е тој чиф е домот? Да. Каде ќе оди таа жена, нели, ако предпоставката е дека таа жена сака да излезе од тој брак. Каде ќе ги носи своите деца? И затоа таа морализаторска компонента од типот на седи издржи е всушност изговор за нерешавање на овие
вековни проблеми. Суштински за потлачување на крај на жената, оти нејзината позиција во бракот е секогаш позагрозена. И помалку права има од мажот. Но исто така постои, како што постојат овие расширени места, постои уште едно расширено место, тоа е дека подобро среќен развод отколку несреќен брак. И мислам дека тука е клучно и така се приближуваме до втората теза, а тоа е што прават институциите, чишто мандат е тоа. Втората теза, која што излеков од дискусиите во македонската јавност, е тезата дека институциите треба да го штитат бракот. И тоа е во пракса така. Вие кога се разведувате, од која и да е причина, дури и кога се разведувате заради семејно насилство, но не мора да е секогаш тоа, но еве, дури и во тие случаи, често се случува во центрите за социјална грижа да добиете совет, пробајте да се смирите, не е во ред, децата ќе патат. Па од тука, јас сметам дека институциите треба си од свој капацитет да го насочат кон тоа да овозможат среќен развод. Ниеден развод не може да биде истиот ден среќен. Потребно е време, нарушени односи да се стабилизираат и интимните партнери полека да влезат во нова улога, во улога на родители или бивши партнери. Потребно е барем 1 година за тоа, но со поддршка на институции вие можете да направите чудо од едно семејство кое што токму кога ќе стигне до еден добар развод, може да каже дека семејната хармонија ја вратило во својот дом. Имаме и такви примери. И од тука, тогаш среќен развод значи дека кога жената нема имот, ние ќе треба да ја обезбедиме, да ја помогнеме да таа стигне до имот, да може да продолжи понатаму да живее без да биде заложничка во сопствениот дом. А нема советувалиште пред брак. Не ви доаѓа некој да ве советува дали навистина сакате да влезете во брак со овој човек кој што има историја на насилство, например. Единствен критериум од секогаш за бракот бил само да не бидете крвни роднини. Ето тоа е. А овде мора да се советуваме дали сакаме да излеземе од таму. Да, и законски разводот низ цел свет е на 1000 пати променувана законска легислатива, мислам. Да. Па ова е дозволено, па овој може да побара, па оној, така што once you're in, во бракот тешко се излегува. Тоа е всушност институциите ја штитат институцијата, брак, наместо да ги штитат единките, луѓето кои што се во тоа, и тоа е веројатно главниот проблем. А и децата. Оти цело време се колнат на децата. А ти да живееш, мислам, тука не треба некоја многу голема логика, да имаш или емоционална интелигенција за да сватиш дека дете кое што живее во дом во кој што родителите се тепаат и се караат цело време, не може да биде среќно дете, има страф од разводот затоа што општеството му го кажува тоа дека тоа е најстрашното нешто што може да му се случи. И кај нас постоеше тоа, јас кога растев, тоа беше како никоја така како облак од страф од развод. Додека во исто време во Америка исто учев основно и таму тоа беше сосема нешто нормално, беше детабуизирано и голем дел од децата воопшто не кажуваа. Кај нас беше буквално срам да кажеш дека е тоа нешто така. Се шепкаше ако некој дете на разведени родители. Да, како нешто страшно да се случува во тоа семејство, всушност не се шепкаше мајка му на кире цело време татко и дома ја тепа или не знам овој пие и не знам се коцка и поправа дијани цел ден пред зграда со другарите, ама се шушкаше дека некоја жена е самохрана мајка. Така што тие повторно институциите ги штитат, јас би рекла нездравите работи во општеството во овие ситуации не се грижат ниту за децата, ниту пак за единките. Да, но исто така треба да се кажеме дека не секој не нужно треба да се стигне до огромен проблем, до огромен потрес во едно семејство да се дојде до развод. Мислам, секако случаите на семејно насилство, зависност и слично влијат, меѓутоа да бидеме искрени, голем број парови се разведуваат затоа што престанале да се сакат. Таа идеја дека тоа е невозможно дека еднаш кога ќе влезеш во брак ти за секогаш ќе го сакаш твојот партнер е просто лажна. Идеја ние гледаме дека тоа не се случува. Така што нормална кога животниот век бил 40 години, па и кога не постоеле други, мислам немаш друг излез. Тоа е тоа. И тоа немаш економски излез, едноставно толку биле изборите. И сега ние
репродуцираме некои правила од пред 500 години. Тоа е пресмешно дека се уште дека еве и ова ќе биде како што беше за свадбата. Јас бев шокирана тогаш кога извадевме таа епизода. Колку негативни коментари имавме само затоа што ги кажавме кои се традициите, без дури ни да ги коментираме. Да. Истото ќе биде и сега, па во 21 век да збориме за епизода за развод, да биде нешто тоа табу е стварно многу назадно е дека се случува се уште тоа. Јас меќе предвид минатата епизода не би се изненадила каде тргнат светот да почнеме и законски да го преиспитуваме. Да, апсолутно. Разводот. Ама, окей, полека се приближуваме до третата теза, а тоа е дека бракот е загрозен од модерните вредности, односно дека младите го отфрлат. Што е точно? Во смисла на денес имаме многу повеќе разводи од порано, но и многу повеќе парови кои живеат во заедница која што не е брачна. За разлика кон нас како ние да сме во таа заедница. Или ние три. Да. И сега она што е различно на пример од генерацијата наша, од генерацијата на нашите баби и дедовци е дека младите денеска имаат и интимни, сексуални и емоционални искуства пред да влезат во брак. Да речеме, остават простор да се запознаат себе си, да научат што сакаат од партнерот, да научат што сакаат да дадат, значи да донесат некоја информирана одлука и сега ќе не кажат овие, па како тогаш се разведуваат повеќе. Токму тоа е митот, зашто ниеден човек не е ист во целиот свој животен век. Човекот со кој што сте влегле во брак се менува и вие се менувате. Вие сте можеби сте биле лудо влюбени во 1958, ама во 68 може да бидете со сосема други интереси. И тоа е нормално. Луѓето се менуваат, односите меѓу луѓето се менуваат. Така што е она као една последна некоја моја позиција за која што јас се залагам кога се гледа разводот е таа позиција која што ги сместува луѓето во центарот на интерес, значи не децата, луѓето, затоа што тие се меѓузависни, возрастните и децата во едно семејство, а не големите концепти како брак, семејство, затоа што тие големи концепти вредности се празни од без суштина, луѓе да. внатре. Да. И уште нешто, постојано забораваме каков пример им даваме на тие деца во домот. Ако вие живеете во несреќа со човек кој што не го сакате и сте неисполнет, што му кажувате на вашето дете? Каква среќа му пренесувате? Му давате пример дека тој има еден живот, ама дека цел живот треба да страда и ако нешто решил кога имал 20 години влегол во некаква одлука, дека таа иста одлука треба да ја трпи до крајот на својот еден живот кој што го има. Да, и дека тоа е домот и семејството кој што тоа дете тогаш го познава, така што тоа ќе го репродуцира исто во своето семејство. Тоа е многу често случај. Може, еве ми текна два филма да препорачам. Едниот е A Separation, сигурно сте го гледале, ирански филм, на Фархади. А вториот филм, кога го гледав, помислев дека е нешто од минатото. Се работи за еден израелски филм, се вика Get the Divorce. Може би веќе го спомнав во некоја Милева, ама еве нема веза. На сите им кажам да го гледаат, израелски филм е. А посебно во рамките на тоа дека една од тезите сега за геноцидот во Газа е, вие сите што сте ЛГБТ феминистки, како се борите за правата на луѓето во Газа, кои што биваат убивани како муви, кога таму не можете да бидете ЛГБТ, не знам, немате никакви права како жена. Не баре ние што сме феминисти или ЛГБТ само за нашите. Само за нашите се грижиме. Тоа е страшно како да не се хуманистички нашите движења, но едно од работите што еве јас не ги знаев за Израел и го дознав гледајќи го тој филм е дека всушност таму не постои цивилен брак, граѓански брак и поради тоа не постои ни граѓански развод. Така што вие мора да одите можете да се венчате само ако сте евреин со евреин, муслиман со муслиман и христијанин со христијанин. Ако сте евреин, на пример, треба да одите во рабински суд и таму да побарате ако сте жена и прашање е дали ќе ви дадат тие рабините, мажот треба да ви даде дозвола и тоа е крајно назадно и патриархално, тоа се уште постои. Има еден сјаен филм, како што кажав на темата, се вика Get или Разводот. Приказната на Вивиан Амсалем, мислам дека се вика, од една режисерка која почина доста млада, Ронител Кабец. Ама ете, покажува колку е
патриархален, колку е назаден и колку е болен, а исто интересна е причината за разводот. Едноставно не ни оди веќе. Да, не мора да се вика, тепаме. Те тепа, не се сакаме. Не сакам веќе. И не може, многу се суптилни причините за разводот, пробуваат да објаснат, ама они ако не те тепа, нема зашто да си одиш. Всушност толку е ниска границата. А толку е бизарно, извини што ќе те прекинам, ама тоа е како да се вработите негде и да некој да не ви даде да можете да си отидете од таа работа. Да. Пред мислам да поминаме на другите рубрики кои што ни се малку и хумористични, да ве прашам дали знаете кој е според вас најпознатиот македонски развод? Немам поима. Што не праша пред емисија Не, сега ми текна. Ќе се подсетите на Агнеса Органџиева, ако ја погодив името и презимето, и извесен Боби беше директор на Агенцијата за електронски комуникации. Мислам, цела јавност се занимаваше, со сум го преспала, тоа сум го Не, хибернирала. куцавме во инбоксот, да си заборавила. Јас исто сум златна рибка, ептен. Добро, ќе се подсетам. Ке се подсетиме, да. Добро, со ова ја заклучуваме главната тема развод и одиме кон следната рубрика. Јазикот е отепувачка. Време за уште една рубрика Јазикот е отепувачка, која што јас ќе ја воведам овој пат. Инспирацијата дојде после еден разговор што го имавме на мојата промоција всушност на романот Тони. Кој Тони? И со тоа овој во панталони ја почнуваме рубриката, а тоа е обсесијата на македонецот со пенисот. Во јазикот. Уште од мали нозе, момчињата се некако им се зборува на таков начин на кој што нивниот пенис се ставен, така се зборува со извесен пиетет за него и е ставен на пиедестал. Така, тоа се гледа посебно кога ќе го споредиме со тоа како се однесуваат кон женскиот полов орган, кој што, еве, тука ќе го наречеме, како го викаат женскиот полов орган кога се мали девојчињата? Дунде. Рипче. Јас само дунде сум чула. Рипче не знам за машкото е пиленце. Дека е, значи пиле и рипче од прилика, меѓутоа е дунде, никако не може да се каже, добро, пиче е веќе премногу. Извинете, само да ви кажеме дека ќе биде малце вулгарна оваа рубрика. Што сакаш да кажеш? Не, па мислам дека пиче, да, не се кај деца особено никако. Посебно пиче не, куре може. Тоа е тука се гледаат разликите во однос на тоа како се зборува со малите момчиња. Пипе се користи исто. И за веројатно за едно и за друго. Кај нас дома за двете се викаше пипишка. Тоа беше еден таков генерички термин. Моето беше пипе. Ирена? Дуде. Значи, ето така, женските се така малку како минимизирани, направени. Овде не дека се кажува куре, меѓутоа многу често се зборува, се употребува во секојдневен говор и многу често ги прашуваат машките дали им расте. Не знам дали тоа сте го слушнале. Ден денес на мали момчиња, ама мали стварно, им викаат кај си бе, ти расте и ги влечат. Што правиш, сум го слушнала и ова. И што правиш кога ќе ти порасне курето? Што му правиш? И онака дете, мислам, тоа е веќе Јана. Па стварно е сексуално вознемирување. Па неверојатно ми е тоа. Го наведуваш да збори и да размислува за работи што можеби не му паѓаат на памет. Па, замислете на девојче тоа да му се направи. Да му кажеш, сега, која би била паралелната приказна со ти расте ли курето? Би било, шо, ти се влажни ли дудето? Или, не знам, замислете на мама рипчето. Како? Ти плива рипчето. И шо му правиш на рипчето кој ќе ти се навлажни? Мислам, замислете така да им зборуваа на малите девојчиња. Колку е тоа Не можам лицето пробам да го соберам од шокираниот израз. Ама многу е прифатливо така да им се зборува на машките. И тоа исто како што не е прифатливо на девојче така да му се зборува. Па затоа што е срамно. Женскиот полов орган не е секогаш некако табуизиран и дури кога ќе го кажете зборот и во рамките на пцовката, значи секогаш тоа се пцуе нели половиот орган на мајката и таму од кај што се излегол.
и после тоа самиот збор означува кукавица или се употребува во рамки, например, не знам, пичка дебела или пичка смрдена. Да, Тие во секој случај негативно или како негативно. кукавица или како нешто грозно. Нешто неубаво е тоа. Меѓутоа овдека тоа не е исто со машкиот полов орган кој што од мал расте ли ти си курена тато, лапни за да ти порасне курето и така натаму. Тоа е нешто што треба да расте и или да се земи развива. ќе ти падне. Како? Земи, или остави му на да јаде да не му падне. Мислам, неверојатно. Така што тоа е првиот момент што не сум сигурна дека се случува во други места на светот. Јас не Може сум на слушнала. Балканот во други земји. Да, на Балканот да. Меѓутоа не знам, јас не сум слушнала во Америка да ти каже некој eat this because your pee-pee will grow. Мислам, нема Може, пошто си девојче. Може на машките скришно им грешно. кажуваат. Нема кај нас има се зборува отворено, еве им кажуваат што ги викаш ги тегнат и така натаму. Тоа е првата теза во јазикот отепувачка за тоа колку често. Има и такви песнички на кои што се кажуваа како деца, не се плаши, не се бои. Нема коски куров мој. Ето така, па оди после има оди моме подесно, да ти влезе полесно. Се сеќавам на тој еднаш во Америка седам во клас, имаше еден босанец и не кеше да зборува со мене, ама одеднаш кога се развика на цел клас, пошто никој не го разбира, и кога почна, јас сам мали поштар, курац ми е оштар. И ја бев малце шокирана, исто таму, не знам кој, си се викам, вау. Ама тоа ме воведува кон тоа дека во македонскиот јазик, а исто така и во балканскиот и во југословенскиот, да речеме, фолклор, има многу рими кои што се поврзани повторно со машкиот полов орган и со чинот, половиот акт сексуален, меѓутоа од страна на машкото. И тоа многу често се прави преку римички. Јас претпоставам дека ова е дојдено од фолклорот, каде што сме имале фолклорни еротски песни, кои што го детабуизирале на известен начин сексот. Ама кај нас тоа е едно од главните начини како се заебаваат најчесто мажи. Тоа беше во кои тони, има кај имења, овој во панталони. Те поздрави Лидија. Качи се на титва, видија. Така. Таа му е сестра на Коле. Кој Коле? Ој доле. Така. Вие ги обожавам јас. Тоа е начин како да се забава кај нас. Исто така многу ми е интересен географскиот аспект. Колку е 2 плюс 1? Како беше тоа, ја не знам. Кажи колку е 2 плюс 1. Не ти кажам. Кур ми се скри. Или едно сега ми текна. Абе, нати го джабе. Ај, тоа не го знаев. Да, сите тие со 1, 2, 3, ете, да ти го набутам со двете, не знам, кој беше тоа, имаш со двајцата, јајцата и така натаму. Меѓутоа, мене географски ве ми се интересни исто. Ресен, ќе го јадеш пресен, драчево, Да ми пиеш од бардачево. така, кичево, Да ми пиеш од чешмичево. од чешмичево, може и од нешто друго, ама не ќе. Тетово, кај што тебе флетово. О! Да. Тузла, моите гузла. Јасен, да јадеш кур гнасен. Ова е птен гадно. И така натаму. Значи, може од секој град во Југославија и во Македонија да си направите нешто што ќе биде поврзано со тоа. И на крај, оние српски изреки ги има, кои што веројатно се дојдени исто така од песнички. Например, Вук Караджиш има собрано, во Црвен бан ги има собрано сите еротски. И претпоставам дека тоа е исто некоја традиција таква, не знам, моите гања око пања, моите мота око флота, Добро, вие дури како поезија цела можат да се прочитаат. моите воли, И кад боли. моите лупка. Испод пупка. И така натаму. Така што, еве, не знам дали имате некоја теорија во однос на тоа зошто се појавуваат вакви работи во нашиот урбан фолклор, бидејќи секако е поврзан со обичниот, ама зошто толку често се појавуваат и зошто се толку некако фалусоидни сите? А добро, секако е тоа заради културата која што ни ја прави нелагодно да зборуваме за сексот, па преку вакви римички, шегички ни дозволува да се опуштиме и да кажеме, да ги именуваме нашите гениталии, не баре се како да не се дел од нашите тела. Ама никако не изборот- смееме да учиме сексуално образование. Никако не смееме сексуално образование и интересот застанува кај пенисот.
Да. Па пошто Тоа е и важно. општествата се градат околу. Да, вагината е мистерија. Не знам дали знаете, читав некаде дека огромен беше процентот на жени кои што никогаш во животот не ја виделе својата вагина, бидејќи за да видиш треба стварно огледало. Да. Да ставиш, дека има жени кои што умираат без да го знаат тој дел од своето тело како изгледа. И тоа е огромен. Немојте да умрете и вие без да си ја видите. Вечер огледалце и Па не, стварно, мислам, ова е толку нормализирано, од мали нозе им кажуваат и си го гледаат, зборуваат дека треба, не знам, да им расте овона. На нив, на машките им е нормализиран. Но еве, кај нас е тоа... Затоа и праксите кај момчињата се, например, момчињата и да речеме во тоа, на тоа ниво, не знам, влегуваат во групни мастурбации, заеднички, кога се во пубертет. Не се срамат да се собликуваат девојчиња на систематски предмет, напред систематски преглед во нашот, кога бевме основно, вриште се крија, ние меѓу себе не сакавме да се гледаме. Срамот од сопственото тело е многу поголем кај жените отколку кај мажите. Така сме воспитани. Ама јас, сакаш извини? Не, кажи. Јас имав исто чувство, јас се сеќавам на систематски прегледи дека редовно од некаде не гледаа момчиња и дека не бевме заштитувани. Да. И тоа е, срамот од сопственото тело, меѓу другото, произлегува од тоа дека некој те гледа како плен. И овдека е така и во песничките. И те учи да се штитиш бидејќи си плен. Да. Дека некој те гледа без разлика како. Дека некој те гледа и те оценува. Да. Но мислам дека мажите го имаат тоа во однос на големината на пенисот. Тоа е нивното бреме со Фала кое што Богу. ќе мора да се да споредуваат, срамат или гордеат. Па прекрасен начин да се заврши оваа не емисија, туку оваа рубрика. И се гледаме во следната. Во наше време. Се враќаме со уште една од нашите омилени рубрики во наше време, бидејќи Јана Јакимовска од нас тука три има најмало дете, многу ги интересира нашите традиционални гледачи кои од нас колку деца и како и дали сме во брак и така натаму. Еве сега ќе откриеме дека Јана, иако кажала до сега дека има најмало дете, така што Јана најспремна е во полето на цртаните. Така, Да ни јас сум раскаже некои спремна работи. и затоа што детето во мене никад не порасна и пред дете многу сакав да гледам цртани филмови, а јануари е совршен месец да си седнете, дали со вашето дете, ако немате дете, ако сте cat lady постара со вашите мачки, ќе си седнете, ќе си гледате цртани, супер време за да се опуштиме, да си гледаме некои убави работи, ама и при тоа да ги размислиме малку. Тоа што го гледаме не мора само да го изголтаме без да го размислиме. Јас многу сакам и од секогаш сум сакала долгометражни цртани и Дизни е мојот личен фаворит на детето во мене, од секогаш бил. Од 37 година кога Дизни почнале да прават долгометражни цртани, до сега направиле 127, што кога ќе видиме не е огромна бројка, бидејќи тоа е уметност што бара многу време за да се создаде еден долгометражен филм. И затоа е многу интересно, затоа што ако некој има време може да седне да што се вика сите да ги изгледа во еден многу краток период и да види цела една метаморфоза на вредности кои што се пласираат низ цртаните. Тие се претежно за деца, меѓутоа се и за големите деца многу интересни. Главна целна група им се малите деца. И интересно е дека како и се што е правено за пазарот, има своја пазарна логика и целните групи не се толку широки. Имате за девојчиња поинтересни филмови, имате за момчиња и имате нели за мешана публика. Обично тие што се за мешана публика, односно и за машки и за женски, се тие кај што имаме животни во улога на луѓе, као, не знам, Lion King, барајќи го Немо, па или кај што имаме некои чудовишта како Monsters Inc, или каде што имаме некои неживи објекти кои што стануваат живи, како приказната за играчките и така натаму. Меѓутоа, како што седев и ги размислував, овие пак сватив дека, да речеме, можеби рамнотежата на ликови не е 100% избалансирана, односно не се 50-50, многу често повеќе има машки ликчиња отколку женски во голем дел од тие, но тоа не ги прави тие неинтересни за девојчиња да ги гледаат.
Оние што се Ама и тука не можат да се опуштат, дури кои измислуваат, пак мораат машки ликчиња да имаат. Тоа е Па интересно. добро, тоа зборувам вака генерално, бидејќи се што е интересното. Интересното е дека има некакви шифтови, меѓутоа, односно промени, нели, на тие вредности, меѓутоа има една баја ги замашна продукција која што се случила во едно друго време. И се Во наше време. Да. И дури и пред наше време. Да. Во времето на нашите родители. Уште се снимале. подобро која Да. било. Најдобро. Да. Така што, ајде, јас ќе ги исклучам тие и нема да ги разгледувам баш. Мене ме интересираат овие каде што имаме човечки протагонисти, машки и женски, и како тоа изгледа. Кои се оние цртани на Дизни, кои што имаат машки протагонисти, а според некакви си стандарди покажуваат некакви елементи на кршливост, на ранливост, фрагилност некаква. Тука ќе ги издвојам Пинокио, книга од џунглата, Тарзан е тука, Петар Пан до некаде, и Мечот во каменот, кој ше исто многу интересен. Но до некаде и Аладин и Херкулес ќе влезат во оваа категорија. И сега и кај Аладин и кај Херкулес има нели женски ликови кои што се појавуваат и се до некаде еднакво важни. Иако кај Аладин Джазмин е тука затоа што е важен дел од приказката и без неа таа не би можела да се случи. Во Херкулес би рекла дека тоа можеби повеќе пазарна одлука да има и женски лик за да има и женска публика, иако Мегара во цртаниот нема некоја, барем не можам да се сетам дека имаше многу битна наративна нишка заради која што е важна. Меѓутоа кај сите овие цртани што е она што можеме да приметиме? Машките се мотивираат да надминат разни препреки кои што се поставуваат пред нив и да се изборат со својата ранливост, со својата кршливост, да станат вистински момчиња или да станат кралеви или нели да го победат зверот и така натаму. Не зависи нивното патешествие од женскиот лик и од постоењето на женскиот лик, освен кај Аладин. Меѓутоа ќе зборувам после и за тој филм. Значи не им е цел да најдат партнерка. Пораката што им се испраќа на малите машки е да бидат честни и храбри и да станат силни мажи, секој да си биде господар во својот домен, она што има целта независно од било кој друг од страна. Меѓутоа знаеме и тоа го гледаме секој ден дека за поголемиот дел од малите машки деца ова и не е најинтересната продукција што ја добиваат. Машките сакаат да гледаат Cars, сакаат да гледаат Planes, сакаат да гледаат суперхероите на Марвел и Бетмен и Супермен и така натаму. Тие им се главни. Така што природно Дизни повеќе го гледа публика од девојчиња, отколку од момчиња, дури и овие приказки. И затоа е интересно да се зборува малку за женските ликови, за женските протагонистки. Има секакви цртани, особено од поново време нема само принцези, меѓутоа доминантни се Дизниевите принцези и како поим, не само како... Да, со тоа што поновите принцези се малку поразлични да, од апсолутно, да, од правите принцези. Јас тоа дури и со некакви бројки го запазив, односно со временски рамки во кои што се случуваат тие промени, мене тоа ми беше интересно да го проследам. Принцезите се доминантни, меѓутоа сите тие се барем од постаро време, од наше време, се производ на веќе постоечки бајки, не станува збор за оригинални сценарија. Тие од поново време се случуваат и таму се да речеме тие малку поинаквите принцези. Имаме и некои такви историски или квази историски приказки, но со тие нема да се занимаваме, бидејќи не се баш екзактни. Меѓутоа, она што ми е интересно е да го спомнам следното. Бајките од едно време си ги носат вредностите од тоа време во кој што биле составени, така што на Дизниевите принцези главна цел им е да се омажат. И тоа богато. И тоа добро да се омажат. Значи со принц. Да. Сега, од првиот долгометражен цртан на Дизни, тоа е Снежана, од 37 година. Таа традиција си трае до некаде 90-тите години од 20 век. Тука почнува првиот прелом, кога се појавува
првата принцеза која што има некакви вредносни нели зачетоци на новото вредносно време, а тоа е баш Джазмин од Аладин, која што се мажи со некој што не е принц, она е принцезата, и која што самата се буни против тие кралските договорените бракови и вика I am not a prize to be won. Јас не сум награда која што треба некој да ја усвои. 90-тите се клучни за да се направи баш тоа нашето време, ние кога бевме млади, е време кога всушност тие работи се менуваат и тука се појавуваат и други кои што имаат некакви си проблесоци на новото време. Тука е Мулан, која што оди да се бори, преправена во момче за да си ја одбрани својата земја. Арноама се заљубува во војник, му го открива идентитетот и се сакет. Потоа тука е Бел од Убавицата и ѕверот, која што иако на крај ќе заврши со ѕверот кој што е супер принц, она чита, она е паметна, она е различна, не се заљубува во тој батката згоден од целото кој што гони, така што има некој малце одстапување од рецептите. Меѓутоа, вистинскиот пресврт се случува дури сега во новиот милениум, од 2012 натаму кога се појавуваат Brave, потоа Frozen и конечно Моана во 2016 година. Тоа се новите. Тие нели не се базирани на Грим и на Андерсен и така натаму, туку се креирани, да. Сега, што викаат старите вредности? Викаат нешто друго, односно кои се рецептите. Речи си, никоја од овие принцези нема мајка. Тоа е нешто што можеме да го забележиме. Да. Некои имаат злобни маки, како Пепелашка и Снежана. Оние кои што имаат родители се киднапирани или изолирани од нив ради сплетна околности, као Аурора, као Рапанзел и така натаму. Главната препрека која што ја имаат во нивните патешествија се злобните жени, волшебнички, вештерки. Па да, усвари две тропи има, значи во две улоги може да биде жената во бајките или во цртаните. Или е вештерка, лоша, злобна маќа, или е сладка, незаштитена принцеза. Нема една лепеза од разни. Тоа се двата стереотипа и секако од канџите на опасноста и на смртта и на проблемите ги спасува кој друг ако не принцот. Тоа е тој што ги спасува и тој многу често ги спасува без консензуалност. Ги бацува кога спијат. Таткото е, да. Мислам дека татковците никогаш не се критички гледани, те се поставени само така во приказната, ама татковците се тие што ги бутаат во насилни сценарија. Бел тој ја затвара со ձверот. Не знам, во Пепелашка тој ја носи кај макета. Мислам, ама никогаш не се проблематизира. Злобна е макета, таткото нема веза тој. Да, и како непостоечки се неразвиени. Не се малце би дополнила со кратките цртани. Јас, например, на такви многу расте. Во наше време тоа беа Том и Джери, Душко до Гошко и така натаму. Штрумфови многу гледавме. И сега во тие цртани имаш машки ликови, иако се животни, ние знаеме дека се машки, со различни карактери. Не знам, едниот е несташ, како се она немирен, бунтовник, другиот е праведен, мрзлив, паметен и така натаму. Каде се женските ликови? Прво се многу малку. Во Штрумфови е само една, Штрумфета. При што морам да кажам, се појавува уште една после, лошата. Да, ма таа е после. Да. И тоа едната е плавата, е добрата, и така се и се Штрумфета единствена нема ни една карактеристика, едниот ова е текнувало, не знам таков, она нема, она е само убава. Во Том и Джери е таа една мачка што ги заведува, значи не само за водници. Една мачка што ги заведува, Попа и Олива. Попа е чесен, силен, јаде здраво, Олива е слаба и симпатична. Значи само тоа. И за неа се борат. Дури во кратките. И сега во овие долгометражните, кај што имаме стварно женски главни улоги, таму има реална приказка, има повеќе димензионални се, не се еднодимензионални, тука мораме да признаеме, меѓутоа цело време е тој истиот, барем порано, тој истиот рецепт. Таа не може сама. Некој мора да ја спаси. Мислам дека не се баш многу димензионални, мислам дека се прилично површи. Они се ранливи од различни причини и имаат потреба од помош. Оти која е некоја суштинска разлика помеѓу Снежана, Пепелашка, не знам. Значи нема тоа имаат еден сон,
и тоа им што го викаш, стварува. да, веројатно мислам, јас малку и ги романтизирам Точно пошто дека се тие во да. центарот на приказната, ама се пасивен елемент на самата приказна. Да. И уствари јас разбирам зошто до некаде е така, нели, ако збориме за тоа дека овие се настанати во едно друго време, каде што постоеле други вредности, што викам во тоа време пострашно било да не се омажеш отколку да умреш, од прилика Да, некако да, така. да. И така што таа порака им се испраќала на девојчињата добронамерно, не им се испраќала мислам, од таа позиција е тргнато. Особено, нели, бидејќи, кога ќе земаме и машките овие ликови, и девојчињата, сите се без еден родител, без два родители, всушност се обраќаат на ранлива категорија деца со некаква желба да им кажат, окей, ако сега ти е тешко, ќе има момент, ќе се случи нешто убаво, кај машките ќе станат, нели, Па во некакви секоја приказна господари. мора да има Да. деликт, нели? Мора да има. Тоа е така се прави приказна. Се тој деликт мора да го сетираш како ќе се случи нешто лошо. Така што семејството ќе го ослабеш. Пак е тука идејата. Не мислам дека се обраќаат на ранливи толку категории, колку што мислам се користи овој систем за да се стигне до проблемот. Доаѓа од семејство во кое што мајката починува, доаѓа злобна мајка, отворен проблем, А мажот јас не ќе го сум реши. сигурна дека е добронамерно од аспект на тоа што ако ти на едно девојче што е како пепелашка и цел ден само риба подови и кажеш не се кирај, има надеж за тебе, може ќе се омажеш за принц, продолжи да живееш во твојата фантазија и да не да бидеш задоволна дека можеби нешто ќе ти се случи. Тоа е лажна надеж исто пружање на Не ми ги убивајте сите детски соништа сега. Ле да се сеќам, ќерка ми многу ја сакаше убавицата и ѕверот. И еднаш додека кога беше на доволна возраст за да ме разбери, и реков, ај се пробај да замислиш, бидејќи многу некритички ја гледаш. Каме пробај да замислиш сега татко ти да те однесе и да те стави да живееш кај некој дома кој што уште го гледаш и како чудовиште, и те затвори таму и не смееш да излагаш и на крај тој ете ќе се разубави и ќе се земете. И случи така што и на незе и ги убив малце. Тоа треба, мислам, јас се Детските- сеќавам како дете дека бев заљубена во малата сирена и покасно во животот онака си викав леле со колку штетна обсесија сум се занимавала за тоа дека треба да го изгубам гласот за да Да. ме сака некој маж. Хорор. И моето прашање бидејќи јас еве како маќа, пошто и тоа многу нели ги интересира традиционалните гледачи, јас како маќа да ве прашам вас како се справувате со еве ти имаш многу мало девојче, ти раскажа за твојата приказна. Како се справувате да им ги објасните Со лошите овие работи? ликови? Или со тие штетни вредности што ги наметнуваат неминовно сите тие бајки и цртани кои што сепак се забавни и романтични за гледање? Знаеш како со женските лоши ликови, бидејќи тие се по рецепт правени и тие се тука да бидат нели некаков вид на контратежа на ова доброво и необјасниво се лоши. Кога ќе ме праша зошто е лоша, јас си викам што никој не ја научил да биде добра. И тоа ми е првиот чекор во кој што можам да ја објаснам што значи лошото, дека лошото не е нешто што не може да се промени, туку е отсуство можеби на некаква информација во даден момент за незината возраст, што нема ни 4 години, мислам дека тоа е добра почетна точка. Многу од работите таа сега не може да ги разбере. Она гледа принцези, она гледа драма некоја што се случува, некои големи емоции се дешаваат и тоа е тоа што е интересно. Меѓутоа, кога гледаме, правиме исто така алтернативни разврски, кога си ги глумиме приказките дома. На крајот, во нашата верзија од Пепелашка, сите сестри се сакаат. Затоа што зошто да не? Тоа е баш убаво. Впрочем, и целата поента е да ги демистифицираме малку и тие лоши женски ликови. Да, во реалноста секако постојат и лоши маќи, но постојат и добри. Да. Во реалноста постојат жени кои што може би ќе бидат љубоморни на младите и убавите девојки. Меѓутоа, што е тоа што ги тера да бидат љубоморни на младите? Патриархатот, така? Да. Кој што ти вика ти мораш да бидеш млада и убава за да вредиш. Жените кои што се растеретени од тој концепт немаат проблем да стареат среќно и да бидат достоинствени во тој процес. Значи тоа се тие работи за кои што меѓу другото исто треба да се зборува.
Она што ми е интересно е само ова, и со ова ќе завршам, е што новите Дизниеви ликови не се бават веќе со тоа да се мажат. Ниту Да. Елса, ниту Моана, ниту Мерида од Брев. Тоа се женски ликови кои што всушност ја имаат траекторијата на машките херои одцртаните од наше време. Сега девојчињата ги имаат и тоа е супер, затоа што учат како да бидат, да го споделат со своите супер моки, различности, слабости и така натаму. Исто ми е многу драго дека веќе не нужно има принцези, кои што се протагонистки, туку има и сосема обични девојчиња, Да. сосема обични жени, слаби, дебели, силни, не толку женствени, секакви, и децата воопшто немаат проблем да ги сакаат еднакво колку што ги сакаат и овие идеализирани Дизни исто представи. така се отвора не само родово, туку и да покажува различни идентитети, не само бели принцези и принцови. И јас не знаев за ова кога почнаа тие огромни дебати, затоа што Ариел ли сака црна да ја Да, направи? да. Ариел, Ариел- постои верзија играна кај што Ариел е црна. Да, и Јана ти ми пренесе, знам дека многу се смеевме, ги следеше Јана ти дискусиите, ни пренесе дел од тие дискусии, во кои што викаат, па не може да биде црна Ариел, затоа што под вода пигментот нешто не може, како дуге жената под вода има царство, пее, игра, живее. И Мислам, впрочем живее под е вода. фиктивен вид. Знаела за Да, така Да, што да, да, да. и мислам тезите се тие. Во наше време се знаеше што е добар цртан, се не испоганив. Па има ли подобар начин да ја завршиме рубрикава, освен И, со ова? значи, гледајте ги и тие што се застарени, гледајте ги и новите, ама никој не нас пречува да гледаме Така и е. да дискутираме. Така е. Така. Враќање во реалноста. Сега е време за последната наша рубрика. Традиционално веќе почнавме со, можеби така, најмрачната, но за нас можеби најрелевантна рубрика во Радио Милева, а тоа е враќање во реалноста. Во ова епизода ќе се осврнеме на наш случај, на силуваната малолетничка и 13-мината Велешани, кои што беа осудени за силување. Ќе ни кажеш ли малку, Јана, повеќе ти за овој случај? Да, тоа е случај кој што всушност беше, мислам, пред 3 години, односно се случи настанот пред 3 години. Судењето се комплетираше непосредно од како ја завршивме нашата епизода минато месечна. Така што, за жал, не успеавме да ја покриеме, тогаш се разминавме, меѓутоа решивме дека треба да посветиме малку внимание не толку на случајот, колку на некои работи што се случија На разврската, постфестум. всушност, Да. И на коментарите и разврската, на се, да. да. Најкратко речено, јас извадив тука од некој медиум, чисто колку да за јас да се запознаам повеќе со случајот, бидејќи нели знаеме дека станува збор за злоставување на малолетничка од страна на повеќе лица, значи вкупно 15, тоа што 13 се осудени. Како почнува ова? Значи, станува збор за комуникација на еден од обвинетите со девојче кој што во тој момент уште немало ни 14 години, комуницирале на Инстаграм. Значи има 13 кога почнува. Да. Да. Кон 14, значи Да. тука било некаде. И ветил љубовна врска, меѓутоа уште на првата средба ја снимал со телефон, и при тоа тој се нарекува во текстот порнографски, односно експлицитен материјал, го користел како закана за да го присили девојчето да продолжи да доаѓа на средби, и велел, нели, ако не дојде, дека тие материјали ќе ги објави, ќе ги сподели на социјални мрежи, со што ќе и наштете, нели, на угледот. И на тој начин фактички тргувал со неа, ја давал на користење на своји другари. И во периодот од крај на декември, века, на 21 и во текот на 22 година се случувало ова, така што барем овие 15 луѓе знаеме дека се инволвирани во ова силување и злоставување на дете. Малолетно дете, кое што патем е уште малолетно сега, дури
Додека се случи судењето и разврската. Да, и со тоа што буквално станува збор за дете. Од 14 до 18 веќе можеме да зборуваме за помлад малолетник, постар малолетник, дете. Дете. Сега, што се случи? Се случи судењето, нели тоа помпезно одекна во медиумите дека 13 луѓе имаат затворски казни од вкупно 33 години, што кога ќе видите, кога ќе се подели, тоа не се некои големи казни. Какви големи казни? Тоа се ситна работа е 2 до 5 години ти да одлежиш. За тоа што имаат направено. За марихуана и кебапчиња лежат. Да. Меѓутоа, она што мене ме шокираше, не само мене очигледно, пошто мислам дека мојот нетворк, што би рекле, социјалните мрежи, што јас ги следам и луѓето што ги следам, исто беа згрозени од реакциите на адвокатите, значи бранителите на обвинетите. Насилувачи. Да. Едниот, баш пуштив некои снимки, едниот вели дека бидејќи тој случај многу нефер се одвивало судењето и така натаму, всушност вистинските жртвени јагниња се осудените момчиња. Па тука имало изјави и од родители на обвинетите, па сега мајка на еден од обвинетите вика зашто треба да одговараат, одговорноста треба да се бара кај родителите на девојчето кој што не знаеле каде е и што е. А најстрашна ми беше, и таа ја објавив уште тогаш на Facebook, ова изјава од адвокатот, со име и презиме, не се скри човекот и ја нема да го кријам, Валентин Зафиров се вика. Валентин вели вака: ќе обжалиме пресудата. Одлуката за неа е донесена без докази и се е базирано само на исказите на жртвата. Побарајте и заинтересирајте се за незиното минато. И ќе видите дека не е се така како што е представена незината личност тука во судот. Минатото на дете од 13 Во превод, години. копајте во минатото на дете да откриете што побогу. Страшно. Дека била Ги провоцирала, ги а намамила. она е крива, се разбира, детето е криво што 15 возрастни мажи наместо да се скрие тој адвокат и да Да. не се појави никогаш во јавност после ова. Не знам што да кажам, едноставно нашите керки не се безбедни. Ова мене ме става во мисла кои се тие, сега нели има секакви адвокати, меѓутоа кога ќе го видите ова си викате кои се тие луѓе кои што се дел од тој систем. Како изгледа? Немам никаков проблем адвокат да брани осудени силувачи, да. тоа не е никаков проблем. Нормално. Изјави од овој тип ова е проблем. Да. Ова е И уште проблем. на крај да го каже, кога сите добиле по 2-3 години затвор, зашто како што кажавме за плячкање на трафика толку се добива. Срамота и срам за Значи ова законот судство. ги погалил по глава осудените. Да. Ги штипнал за обравчињата. Да, тоа се покажува дека ете, неказнето е, можете на мало девојче што А сака тоа да го девојче фактички повика дел од јавноста тоа девојче да го демонизираат и да го виктимизираат и понатаму. Тоа да не го забравиме. Да. Сега некој може би стварно ќе иде да бара тоа девојче на Инстаграм шо има. Нема што да бара, он преодицира тука, сите ќе имаат слика Како и за да, неј, може тоа девојче да биде како се вика, сега не ми текна зборот, да малтретира други манијачишта. Апсолутно. Па и веќе што ме малтре- малтретирале, мислам, да. веќе- Да. Да. Страшен случај, но ете добро е да го споменеме, да бидеме будни за тоа што се случува. Треба да бидеме информирани, да се бориме против овие работи, со тоа што цело време треба да ги спомнуваме и да ги памтиме. Да. Со тоа ќе ја завршиме оваа епизода на Радио Милева. Ви благодариме уште еднаш што не следите. Ќе се видиме повторно за еден месец со нова тема и нови рубрики. Благодариме.